Почитувани ви посакувам добре дојде во ова најново издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески, кое што е последно за оваа работна недела со оглед на утрешниот неработен ден, односно поради празникот. Борисов и Захаријева ги откажаа средбите со председателот Иванов, кој е во официјална посета на Бугарија. Владата во Софија вели дека не сака да се меша во внатрешната дебата во Скопје. Средбите на бугарскиот премиер Бојко Борисов и на министерката за надворешни работи на Бугарија Екатерина Захаријева со македонскиот председател Ѓорѓе Иванов планирани за утре во Софија се откажани од страна на Бугарија. Бугарските медиуми тврдат дека причина за тоа е одлуката на Иванов да ја прекине вчерашната средба со македонскиот премиер Заев и шефот на дипломатијата Димитров, на која му го предадоа договорот со Грција за решение на спорот за името и одбивањето да даде поддршка за документот. Бугарската влада објаснува дека не сака да се меша во внатрешните работи на соседот, истакнувајќи дека незината позиција и на целата меѓународна заедница е принципиелно јасна и дека е јасна и позицијата на македонскиот председател. Цитирам. Бугарската влада не гледа причина да биде искористена за внатрешни политички дебати во Скопје, клучно за идниот развој на нашата соседна држава, е интеграцијата во Европската унија и НАТО и тоа не смее да се доведува во прашање, затворен цитат, велат од Бугарското министерство за надворешни работи за агенцијата БГНЕС. Пратеникот Јулијан Ангелов од Обединетите патриоти ја поддржува одлуката на Борисов и на Захаријева. Според него одлуката да не се одржат средби е знак дека Бугарија не е согласна со политиката водена од страна на Македонија пред една година, која председателот Иванов ја продолжува и натаму. Многу повеќе детали во прилогот на колешката Светлана Божиновска. Бугарската влада не гледа причина да биде искористена за внатрешно политички дебати во Скопје. Клучно за идниот развој на нашата соседна држава е интеграцијата во ЕУ и НАТО, и тоа не смее да се доведува во прашање. Ова беше официјалното образложение на бугарската влада за откажаната средба на премиерот Бојко Борисов и министерката за надворешни работи Екатерина Захаријева со македонскиот председател Ѓорѓе Иванов планирани за утре во Софија. Бугарските медиуми тврдат дека причина за тоа е одлуката на Иванов да ја прекине вчерашната средба со македонскиот премиер Заев и шефот на дипломатијата Димитров, на која му го предадоа договорот со Грција за решение на спорот за името. Шефот на државата Иванов се сретна со бугарскиот председател Радев. За откажувањето на средбата рече дека одговорност носи бугарскиот премиер, кој според Иванов не ја реализирал основната цел на своето европредседателство. Бев изненаден, но таа е негова одлука и негова и одговорност. Затоа што тој не е само премиер на Бугарија, туку и на земја која председава со Европската унија. А Европската унија промовира секаде диалог, конструктивно, со отвореност и со работка. Така што со тој негов гест тој само зазема страна. Неговиот колега Румен Радев повика на лидерство и одговорност во тешки моменти. Когато призуваваш другија, кога го повикуваш другиот да води диалог, самиот не треба да бегаш од него. И се надевам дека нашите приоритети за Западен Балкан нема да се сведат само на преградки. Треба да покажеме лидерство и одговорност во тешки моменти, а не да бегаме од проблеми. Според мене, Бугарија треба да бара интензивни контакти не само со владата на Македонија, туку и со сите останати институции, и со председателот, и со собранието, и со опозицијата. Дипломатскиот скандал доаѓа денот како шефот на државата експресно ја напушти средбата со Заев и Димитров, кои му го доставија договорот за решение за името. Председателот во обраќањето им порача дека договорот е штетен и нема да го подпише, на што од владата му вратија да не го кочи евроинтегративниот процес на земјава. По неговото обраќање следуваше брза европска критика од еврокомесарот Јоханес Хан, кој го повика Иванов на одговорност за процесот за договорот со Грција. 02-60-91-924, 02-60-91-925 се телефонските бројеви на кои може да се јавувате или да ни пишувате на фан страницата на Facebook Мој термин Очи во очи. Доколку имаме некој на линија, веднаш клучуваме. Добар ден. Алло? Да, ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден. И па вака сега, сите гледаме дека одамна Иванов не го играат странците од надвор. Бидејќи самиот тоа си го заслужува. Недолица му беше постапката вчера со двеминутното примање на и бркање на Заев и Димитров. И велат како ќе си насадиш, така ќе си ознаеш. Поздрав до Борисов и до Екатерина, што вака постапиле малку да му укажат на неговите грешки. Тој кажува дека Борисов бил председавач на Европско таму нешто,
и не знаел да се однесува, а не си тој од себе дека тој има своите граѓани и, и државата во која што е одбран како председател на кој знае каков начин со фалсификати, не е важно. Фала Богу, нека му заврши мандатот и нека си оди хаос ни ја направи државата. Кочници до кочници. Толку имам да ви кажам. Поздрав до вас, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Ало, добар ден. Добар ден, ве слушам. Па дека е дипломатски скандал е. Факт е тоа, кој е за тоа виновен и што допринел. Кога не ти играат на меѓународната сцена, треба да се прашаш зошто. Значи, кога некој не сака да разговара со тебе, треба да се прашаш зошто. Што, кој е твојот удел во таа изолација? Мислам дека председателот Иванов стварно направи енормно големи капови. Како она вчера, посебно со што им избега на новинарите, неки ше додржи пресконференција да одговори на прашањата, бидејќи кога нешто критикувате, треба да кажете точно во кој дел го критикувате и зошто тоа го критикувате. Она само беше искочи, кажа и си отиде. И сега ние сме у забуна, зошто не знаеме фактички самите зошто не го поддржува договорот, а самиот бараше разумен компромис. Мислам дека тоа не го должи како одговор. Второ, неговите последни однесувања, кога он вчера покажува дека е загрижен за нацијата и државата, знаеме што направи во минатото, дека беше иницијалната каписка за полно работа и што се случува во държавата, гафови, скандали, да ни се смее меѓународната заедница. Сега не знам зошто се поставува прашањето, си го поставува прашањето зошто Борисов го откачил. Борисов каже една работа, дека он со некои луѓе од Република Македонија не сака да се сретне, а камо ли да се ракува. Најверојатно тогаш го спомна едниот, ама сега на другиот му покажа дека и тој бил у играта. Така да после ова треба Иванов да си се запраша, да си стави прст на главата, дали ќе продолжи со политиката што ја води до сега, бидејќи он должи на овој народ многу да му објасни, ако веќе критикува, треба да одговори што он направи за овие 10 години за да помогне да се реши проблемот со прашањето и кои се неговите предлози и удели. За да биде заредете едностано колку толку си го подобри. Угледот и она малце што му остана, бидејќи сварно и случи дека најголемиот кочичар во државата, дури сега очекувам последни состанок со Мицковски, интерпелација за владата и кај нас, бидејќи најверојатно. Да, истече времето, баш ми е жал, дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден, Огнен, да ве поздравам сите во 24 телевизија и сите редовни гледачи што ја следат емисијата. Поздрав до вас, повелете. Председателот Ѓорги Иванов, јас не го рачунам за председател. Тој е партиски председател на партијата ВМРО ДПМН, бидејќи сиве овие два мандата од кога е поставен за председател, тој само ги исполнува работите што му ги диктира партијата. Што го назначи председател, што го кандидираше. Денеска, што му се случило во Бугарија, не е ништо чудно, бидејќи сега кажува таму кај бугарските новинари, па не знам што е суштината на договорот, мене не ме консултирале. А предходно е најавува дека тоа е штетен договор, тоа дека не треба да се никако јас не го подпишувам. Како може нешто да подпише кога самиот денеска изјавува дека не бил консултиран во Бугарија, не знам што се разговара, не го знае договореното. Значи самиот себе си се демантира. Знаеме што направи лани, аболицираше криминалци кои беа осумничени за криминал, специалното јавно обвинителство, правеше се чуда за спаси претходната власт, да удолови да не одат криминалците на вркушката на Груевски во затвор. Што значи дека овој председател не е председател на граѓаните на Република Македонија, туку председател на партијата ВМРО-ДПМНЕ. И така ќе биде запаметен во историјата на Македонија како председател на една политичка партија и најавата со референдумот за предвремени председателски избори одма да се усвои и да му се изгласа импичмент доколку е можно во Собранието и да има предвремени...
Да, истече времето, поздрав и до вас. Пратеникот Јулијан Ангелов од Обединетите патриоти ја поддржува одлуката на Борисов и на Захариева. Според него одлуката да не се одржат средби е знак дека Бугарија не е согласна со политиката водена од страна на Македонија пред една година, која председателот Иванов ја продолжува и натаму. Ангелов во изјава за агенцијата БТА вели дека таквата политика, цитирам, насеење јазик на омраза и создавање проблеми, завршен цитат, била насочена кон сите соседи на Македонија, па затоа Обединети патриоти ја одобруваат позицијата на премиерот Борисов и првата дипломатка Захариева. Пратеникот Кристијан Вигенин од БСП за Бугарија пак поинаку го коментира откажувањето на средбите со Иванов од страна на Борисов и на Захариева. Цитирам. Ми се чини дека ова е доста директно мешање во еден внатрешен спор во Република Македонија. Завршен цитат, вели Вигенин за БТА, при тоа нагласувајќи дека би сакал да го слушне ставот на премиерот околу ова. Цитирам повторно. Од моја гледна точка, премиерот, Борисов се мисли, требаше да му објасни на председателот, се мисли на Иванов, дека ситуацијата во Македонија бара повеќе разум, мудрост, посилен ангажман за барање решение, а не политички демонстрации на какви што бевме сведоци вчера. Завршен цитат, вели пратеникот од Левицата. Добар ден. Добар ден. Огнен поздрав до вас и до 24-ти телевизија. Благодарам, поздрав, повелете. И ја да кажам, овде гледач од Битола, редовен гледач сум, да кажам за призбора за председателот наш. Ајде. Председател не е председател наш. Од онај гест што го направи со Заев и со Димитров вчера, поиќе председател не е. Поиќе председател не може да биде Ѓорѓе Иванов и треба да се даде оставка веднаш и што може побрзо. Е така. Поздрав од мене и се најдобро, Огненче. Поздрав до вас, благодарам за јавувањето, ви посакувам убав ден. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Добар ден. Дали се слушаме? Добар ден. Ало? Добар ден, ве слушам, повелете. Ало, голем поздрав до вас. Благодарам, само погласно режија, повелете ве му. Поздрав и до вас. Срамото за овој председател, што со ваков гест ја уништува државата, а ова ден што го направи, добро му дојде од страна на бугарскиот премиер. Благодарам. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Добар ден, дали се слушаме со некој друг, повелете? Да, добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Поздрав до тебе и до телевизија 24. Поздрав и до вас. А ова дипломатска срам, овој дипломатски срам денески што случи во Бугарија, то треба да му служи на ВМРО ДПМН и на господинот, нити господин ќе види, нити ништо, тој е Ѓорѓе Иванов, кој што каже на време разумен компромис. Нека му објасни на цел Балкан, цел свет, што е тоа разумен компромис. Еве го разумниот компромис на Борисов. Да му утри клоца, како што му удре клоца вчера на Заев и на Димитров, ева му е клоцата од Бугарија и од Захариева и од Борисов. Ова е знак, е ова е дипломатија. Затоа што тој човек, без разлика што е преседавач на Советот за безбен, на Европа, тој ја штити, го штити интересот на Европа, го штити интересот на договорот што е подписан со грците за влегување на Македонија во Европската Унија и во НАТО структурите. Тој нека не мисли дека може и во Бугарија да командува како што оде прави циркуси. Ова, Огне, искрено ти кажам, јас сум работал 30 години по тие куќи во собрание, во влада, во министерства. Овој случај не сум го приметил, не знам за ваква содам грдосија. За мене е грдосија. Не е политика, не е дипломатија. Дипломатија беше Зоран Заев и Никола Димитров. Што е покажа и е докажа дека Македонија треба да влези во НАТО и Европска Унија. Таму е еднината нова генерација
со тоа што ние како Македонија нема веќе да висиме на конец како што сме виселе пред 5, 6, 10 години. Благодарам многу. Поздрав за вас, благодарам за јавувањето, ви посакувам убав ден. Јуре на Фейсбук ни пишува и вели: поздрав огнени до сите вработени во Недобрата телевизија. Благодарам Јуре, поздрав и до вас. Ова денес не беше порака од Борисов и Бугарија, туку порака од Европската унија дека така наречениот претседател е непожелен соговорник. Со неговите настапи само докажува дека е кукла управувана од еден центар и по ова тој до крајот на мандатот ќе биде изолиран од сите светски политичари, завршува Јуре. Додека пак Весна ни пишува и вели: срамно е што ние како држава не најдовме чаре за однесувањето на така наречениот ни претседател. Повторно сите други мора да се да не оправаат. До кога? Прашува Весна. Додека пак Васил ни пишува и вели: се случува ли нешто во нашава државичка, го нема ни Иванов, ниту Груевски, додека беше на власт, одма излегува некоја работна посета некаде по светот. Уште малку ќе почнат да пишуваат дека претседателот на Македонија дојде во еднодневна посета на истата Македонија. Завршува тој, а додека пак уште еден гледач ни пишува, Микле, и вели: а, здраво Огнен, дајте молам тој гледачот со некаков глас, не остава на вас да добием. Иванов мора ради греѓаните да донесе одлука, а не за партија, за Осторничката партија која е под обвиненија и истраги, завршува Микле. Добар ден. Ало? Да, ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Се извинам, не ве слушнав уште еднаш. Намалете го тонот на телевизорот за да не ви доцни гласот. Ало? Да, намалете го тонот на телевизорот да не ви доцни гласот. Ма јако намалев телевизорот. Така, добро, зборувајте тогаш нешто друго. Доцни, зборувајте. Да, добро. А, мислим, така да кажам за нашиот председател. А нашиот председател е наш председател. Не треба толку да го градираме да говорим против него, да бидејќи е ипак наш председател. Мислам, не е добро ние како македонци да бидеме против него. Зашто ли? Он е ипак наш председател. Може ли еден родител во фамилијата, без разлика каков е, да го напаѓа? Затоа треба да се разбере и да разбере нашиот македонски народ, што ние треба да го сакаме без разлика кој е. Зашто он е наш председател? И мислам дека срамота е да говориме против председателот на Македонија, да не слуша цел свет. Мислам, тоа е срамота. Тоа не треба да тоа така да се прави. Ако може тоа да се разбере како вистински ние македонци. Без разлика, нашиот председател е наш председател. Он е нас представува. А да го ние наговараме дека не е наш председател, дека не е достоен, не знам што, тоа е срамота. Но како и да е, кој човек си мисли, своето мислене се би издава и он си изкашува неговото срце. Затоа ние треба да престанеме да говорим против себе си, правачки против Македонија. И затоа ви благодарам што ме слушахте. Бидејте поздравени. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Добар ден. Добар ден. Ова е точно дипломатски скандал, но со ова Борисов и Захаријева ја навредуваат Република Македонија, не го навредуваат лично Иванов. Сепак тој е претседател на оваа држава и он, нивната средба не е лична како другари, него на ниво на држави. Така, тоа е нивни проблеми, нивни газ. И сакам да поддржам претседателот, да издржи во неговите ставови што ги искажа вчера и како минимум да го повика на разговор, да му врачи протестна нота или да му ги сигне акредитациите на бугарската амбасада. Пошто не може ние како држава да дозволуваме секој со нас да спигра како што сага. Ова е срамота, срамен чин. Добро. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Данијел на Фейсбук ни не се извинувам, ова е пораката од Сашо С. Да. Сашо С. ни вели: колку што повеќе го напаѓаат Иванов, толку повеќе е голем во очите на македонците. Таков го сакаме, а ако сакате поинаков, изберете си. Ама не заборавајте дека тој ги победи двата врвни политичари на СДС и тоа со повеќе од 200.000 разлика. Колку повеќе го мразат бугарите, толку повеќе е знак дека е во право, завршува тој. Додека пак анонимен гледач ни пишува, вели: кај да оди Иванов, од секаде ќе биде избркан. Како македонец се срамам од неговата изјава во Софија, почна и мајтапи да му прават. Срам, срам. Поздрав, Огнен. Благодарам, поздрав и до вас. Дали имаме некој следен на линија, повелете?
Добар ден. Голем поздрав од Кичево. Поздрав до Кичево, повелете. Благодарам. Јас потполно се сложувам со повеќе од граѓаните кои го кажа своето мислење и мислам дека овај чин кој го направи го председателот на Македонија, господинот Ѓорги Иванов, ни малце не доликува, значи, како председател на своите граѓани кои му дале гласот. Ако едни му дале, другите не му дале, тој треба да свати дека треба да биде председател на сите граѓани на Македонија и да би равноправен према секој еден. Како председател не му личеше и во неговите изјави веројатно и може и како председател доволно не го проучува законот, дека многу долго пишува, да, точно е тој кој треба да одлучи, да подпише, ама од кого ќе го прими, значи тој договор да увиди што е внатре, што е пишано, да дознае, и ако не му одговара, да не го подпишува. А ако му одговара, треба да го подпише. А на начин како тој што се понашаше, тој беше еден скандал према својот собствен народ, од кој се тој скандал продолжува и натаму. Така да како прво, како факт, го покажа нашите најдобри соседи, кои направиме добри договори со ними за добар соживот, за почитување, подржување на нашата држава за влез во НАТО и Европска унија, истото му возвратија со клоца, како што кажа и претходите. Сеја ќе се деси, јас мислам, огнен, дека уште многу такви држави, ќе наместо да го поучат, веројатно тој треба да свати дека истиот удар ќе му остават на господинот Иванов и ќе му докажат дека не бил председател на сите граѓани, него самопартиски послушник. За жал или за среќа, времето му е кратко, ќе замине. За жал мислам дека ќе остави еден лош печаток како председател на поделен народ. И сепак, и честитам на владата, нека работи со помош на Европа, се што е договорено, се што е во интерес на граѓаните, ќе биде постигнато, подпишано и влез во НАТО и Европска унија. Ви посакувам убав ден на сите во 24 вести и сите кои ве следат. Благодарам. Благодарам. Поздрав и до вас, и јас вам ви посакувам убав ден. Следен на линија. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Пред да разговарам за Иванов и неговиот... Добро. Да е неговото напуштање, да речем на преговор. На... На садбата се знаят, ке му речам само фала денес без во Грција. И ово ще ги го кажем, дословно е така. Прв пат во живота се осетив македонец, како прво не ни го зеда ливче, едно што не го става во пасошот, не го помина со нашиот пасош, како второ во Леренбрев, и там за прв пат сите подрекјаните ми зборува македонски без никаков страх. Значи сепак политиката на Заев е во прав пава. Само тоа ќе му кажем. Тоа што не го прими избега седбата за мене, како да ви кажам, дома сите имаме проблеми, сега ако не ги решаваме со нашите сопруги или сопрузи, да бегаме од дома, не знам, прво на шо би личе во фамилијата, истото би го помислил некој за државата. Значи, со бегање на проблем не можеш да го решиш. Кој да е ставот? Секој човек има различен став. Може би јас не се сложувам во нешто, може би се сложувам, но затоа се разговара. Затоа сепак се политичари би требало барем да се понашаат како политичари. Дипломатскиот разговор и политичкиот разговор треба да имат еден заеднички јазик. И секој да најди што е интерес, не во доброто на Иванов и негово его и кој го застапува, не знам, тој, дека да размисли дека оваа држава живеат уште 2 милиони жители и дека на овие жители му е преку глава од денес не Бајарама. Јас не знам зашо и се бунат за Бајарама. Ние моментално си да се водиме Бајарама, а на дресовите од спортска драгментација се единствена држава витаминка, што се рекува. Погледал тој спортски натпревар. Нашиот председател да види дека само кај нашите пишува витаминка. Таква држава јас не сакам. Чакам иднина во оваа држава. Добро. Да, истече времето, благодарам за јавувањето. Лилјана ни пишува, вели, како не му е срам, а како не му е срам, кај не го бива за дипломатија, не го бива за ништо. Неголемите глупости ги направи, што има аболиција, нема аболиција. И да се немало визија за животот на народот на кој му е председател. Го молам да си оди, така и ке требаат берачи на калинки, почит огнен. Поздрав и до вас, Лилјана. А понатаму пак Иван А. ни пишува, вели, за кого зборувате, за Иванов? Кој Иванов, председател на Македонија? Зарем таков човек постои? Прв пат слушам, завршува тој. Додека пак Дејан П. го вели следното, ако се отвори пораката, ако не одиме со вклучување, гледаш. Добар ден.
Добар ден, Огнен. Поздрав до вас, повелете. Насов, поздрав до тебе и екипата и гледате. Поздрав, Насов, повелете. Така нареченият председател. Кажи ми, вака сте я дали той договор да пред тебе тук, како пишу аз, Република Северна Македония или Република Северно Северна Македония. Како? Северна Македония. Па што е еден јадеше 37 на друга телевизија, не сме вика ни таа Македонија, не вика Северно сме од Македонија. Вика. Ниту Северна Кореја е северно од Кореја, ниту Северна Ирска е северно од Ирска, ниту Северен Кипар е северно така од Кипар, ниту Северна Дакота или Каролина е северно од Каролина така или Дакота. Така е, шира дезинформација, значи страшно е ова. Страшно е ова од граѓаните наши во Македонија. Јас би, веројатно, некој слуша од уставните судии, од кои се вработили во уставот. Ја би ги замолил, како нас, граѓани на ова Македонија, на наша Македонија, да ги гледат постапките на така наречени од Ѓорѓи Иванов. Прво, аболицијата, второ, оно што го направи доделување на мандатот со на Груевски ланска година и дојде до крвавиот четврток, и трето, ова последно во сега што го направи да не ги прими Заев и Димитров. Срам да му биде, и што побрзо нека се чисти од тоа место, нека си даде оставка пубаво, да не остави да одобереме добар предател за идењето на Македонија. Так. Добро. Кога ние... Благодарам за јавувањето, Насов. Поздрав до вас. Заврши времето и за емисијата. За крај, Каракачанов пред Канал 3, советник на председателот на Македонија, шпионира во Бугарија. Правилно е решението на владата да откаже средба со Иванов, посочи пред Канал 3 вице-премиерот за безбедност и министер за одбрана на Бугарија Красимир Каракачанов. Според него Иванов е причина да се нарушуваат преговорите помеѓу Македонија и Грција, исто така еден од неговите најблиски соработници продолжува оперативно да се занимава со шпионажа во Бугарија. Цитирам: „Нема да го кажам името на соработникот на Иванов, но да се знае дека сме запознати. Го поздравуваме обидот за договор помеѓу нашите две соседни земји Македонија и Грција и ја изразуваме нашата поддршка за интеграција на Македонија во ЕУ и НАТО“, рекол Каракачанов, а пренесува Трибуна. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте и се вклучивте во денешното издание. Последно за оваа работна недела останете со телевизија 24. Во продолжение следува Дневникот во 17 часот, како и оној во 20 часот, кога впрочем и ќе се прави и вклучување од протестите кои што се најавени против договорот кој го има направено македонската влада со Грчката во однос на спорот за името со Грција. Пријатно од мене.